Заборавот е голема неправда, а Македонија ги помни и слави своите бранители. Во паркот Жена Борец денес беше свечено откриен споменикот на бранителите, кои во 2001 година го дадоа животот за Македонија. 75 имиња испишани на бронзена плоча, раскажуваат тажна приказна од поновата историја на земјава. На паметникот испишани се имињата на сите убиени припадници на вооружените сили во војната во 2001 година, меѓу нив македонци, роми, турци, албанци, срби и христијани и муслимани. Пред нивниот паметник се поклонија нивните семејства, представници од владата, Министерството за внатрешни работи, за одбрана и армијата на Македонија. Цвеќе со почито ставија и Сдруженијата на борци, представници на Светскиот македонски конгрес, сојузи и граѓани. Семејствата на бранителите со солзи во очите и со голема тага, 10 години по конфликтот во кој загинаа нивните чеда херои. Советување дека секоја година на овој ден ќе се поклонуваат пред споменикот, се заблагодаруваат за поставувањето на овој паметник. Од Сдруженијето на бранителите и нивните семејства велат дека владата на Република Македонија во најголем дел ги исполни нивните барања. По барањата имаме ние закон за посебни права на бранителите од 2002 година, кој е донесен. По тој закон ги остваруваме правата. Сметам дека 98% се удоволени барањата на семејствата. Уште имаме мал дел, тоа се односи и дополнително. Имаме побарување, дополнително побарување, кој се односи за вработување на децата на загинатите бранители, кои имаме преговарано, седнето и разговарано со одредена структура на владата, со министрите. Се надевам дека у најскоро време ни кажа дека ќе ни излезат во пресвет. Споменикот на бранителите се наоѓа во Жена парк, пред градскиот трговски центар и собранието на Република Македонија веднаш до Триумфалната капија.